Naporul, zdodevno, ušte ne sum go dođvakal po jadokot, a pet mi na slugi trčat, mi servirat ruček i me prašuvat, što sakam za večer? O, samo sedi v ovoj zamu, sedi vraz ovoj pozlatem prestol. Pa zato zakažav tri novi vojni so sosedite. Ete veke, ne razlikujem ni tu životni, ni tu rastenje. Včera zapeja slave v gradinata, a ja svrljiv so kamen po nego misleći deka je guštevč. Koji me natovari so najteškata rabota na svetot, da bidam car. O, potivko, gospodaru, se bocnav so iglata. Ete. Čarata mi je pak pogrešno izvezena. Vozduh od vosobava je zastojen, neprovetren, prosto memljiv. O, ete, pak mi se skina konecu. Mislev da ka život od na caricite je poraskošen, pozabaven, a ne je bilo tak. Poslednji od bal go napravih me pred 3 godine. A i togaž dojda samo trojica posjetite. Eh, koji me zadolži su najzdodevnata rabota na svetu, da bidam caric. Cecilija, vnimavaj što zboruvaš pred princom cele. Carevko, i tebe ne ti liči da se žališ pri tolkavo bogatstvo. Дворјани, донесете ми друг пердув. Да биде гускин, скубнат од чатка, бил како од петле, а шарен како од пау. Само часови, уроци и оценки. Зошто не ми дозволувате да трчам по ливадите, да се искачам на највисокото дрво, да клоцам топка како сите деца во дворецу? Леле, мене ми е нетешко од целото царство. Какви родители сте вие? Или молчите, или се карате. Кој ќе ми раскаже приказна? Кој ќе ми следе джемперче померка? Ајде бе видам. Ајде, доста тамо. И до пладне да си научил математика, астрономија, физика, географија, цртење и сите други 29 предмети.
Цицилија, Малецкиов има премногу слободно време, па затоа премногу и фантазира. Мајкино Галенче, па барем ти имаш се. Шипинки има. Сакам джамли, сакам пари за сладолет, сакам шапка со среја од каучук, сакам ролшули. Што сакате, зборувајте? Мене ми е најтешко. Потешко од мене не ти. Да, Боже, на децата ми е лесно и пријатно. Каде е советникот Триц? Сакам советникот советнички да репосоветува. Со каков совет совесно да си го светнеме животот? Се чу, ваше височество, бидејќи јас постојано прислушувам. Знаете, нацирнувам, напрсти се приближувам. Се надевам дека нема да ме казните поради тоа. Епа, сигурно и нема да те наградам. Ајде, советувај нешто да правиме. Појдете на викенд, ваше височество, со целото своје семејство. Тајно, никој да не знае каде. Одлична идеја, Триц. Триц. А кој прв се сети на неа, ти или јас? Вие, ваше височество, ја само сакав да се разонодувате малку, бидејќи царицата Цицилија е многу бледа, а нашиот сакан принц и покрај одличните оценки тројки, двојки, минус кец, сепак заслужува еден летен распуст. Благодарам, чичко Триц. А советнико Триц, вие сте прекрасен советник. Утре ќе ти подарам половина златник. Ако не заборавам, се разбира. Триц, а каде се наоѓа тоа местенце? Како рече дека се вика? Викендо? Викенд. Викендо е никаде и секаде. Северно од никаде, јужно од секаде. Вико Триц, а како се патува до таму? Со тротинет, со тутумобил или со авион? Двете гуми од тротинетот се издишани жалам. Тутумобилот нема ни капка мастило во својот резервуар. Се извинувам. А авионот се уште не е измислен. Исто така жалам. Предлагам да појдете пеш. Добро е што ги сокривме круните во ранецот. Инаку некој патник, намерник или некој разбойници може да не препозна. Колку чиз воздух. Ми помина глава болка. Ај, ја се чувствувам како препороден. Еј, ми исчезнале три брчки од моето загрижено чело. Нозете ме молат да потрчам. Стигнете ме ако можете. Принцу Целе, да не се загубиш во шумата со едно дрво. Може би некој полско цвезенце да ти стави сопка или некој мече да те удри со снежна топка. Остави го детето, нека поуди малку сам. А ти фати ме мене под река. Како кога бевме млади и влюбени. Колку романтично. Чако едно поле, стигна до една планина, се спуштив до една река. Таму имаше еден орев, еден вир, еден чамец и еден рибар. Не покани да му бидеме гости. Кој? Орево? Кој? Чамецот? Тој рибар. Хајде.
Dobro, dadovte, bili gosti. Ja sum ribar od Paprava. Odavna sum tuka. Ne sum bogat, ama imam se. Imam se. Kravata mi dava mleko. Kokoškite mi nesat jajca. Od bavčata sobiram kompiri i zelka i jabolka. I jabolka. A, reka. Rekava me hrani so riba, a i po nekoje rakče. So site sosedi, poblizki, podalečni, se pozdravuvame, si razminuvame, ubavi, zborovi, site me sakat, nikogo ne mrazam. I zdrav sum, i zdrav sum, i kako da ne sum zdrav, sred ova tišina i ubavina. I večestam ručak, pastanka na žar. A? Dobar čoveku, a koliko zlatnici ki ne čini ta tvoja gozba? Prijatelju, gostoprimstvo to nema cena. Poverete, poverete, poverete. Platnevna dremka raspostela o zeleni trevki. Pernica tam je mirisna kamilica. A jorganče, sino to nebo, koliko prijatelj den. Baš slatko se izmori. Je izmozev kravat, ginarani v pilinjata. Sega će go svaram mlekoto i će izmetam kolibat. Rabotata me osvežuva. Papralok, a kako će znam koga ribata je gopnala jedicata? To je mnogo lesno, a je mnogo vozbudljivo. Najprvi će propadne tapata u volata, posle će se zategne konecot i ti će vlečiš i će uloviš jedan son, eleo kao son. Aj, ne, smećim će ga. Aj, aj, ne, ponekam. Ovde je preubavono. Da li je pristojno da ostaneme toliko dolgo? 3 dana sme ovde, a mene nikako ne mi se odi. Za sega da si odime. Koga de do papra da ke me nauči kako se veslo sa čamec. Go zasakav ova mestec. Ja s popladne će sadam morkovi vo bavčata. Dobar čoveku, a koliko vedi si od tvoj imot? Kolibata, bavčata, čamecot, orevot, poljankite? Bi prodal se zašto sakam da go prošetam i da go vidam svetom. Cele, ranecot. Dobar čoveku, jas pari so mene nemam, no ova carska kruna vredi celo bogatstvo. Zemlje. Со тоа купопродажбата е завршена. Височество, па зрежде тоа вие. Стани, стани добар човеку. Од тебе научив што е најважно во живото. Јас и мојата фамилија ќе останеме и ќе си живееме. Подобро среќен рибар, отколку несреќен цар. А јас ќе видам царица на домашното огниште, на смевната сопруга и нежна мајка. Ура! А јас ќе видам принц на ливадите! Од небо кода е слезено, од капка роса Сот су ти мирисна везено и на дете.